Почитувани сограѓани, Обштинската власт во соработка со град Скопје продолжува посветено да работи со цел реализација на значајни проекти во општина Чаир. Градската власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Петре Шилегов, континуирано вложува и во образованието и обезбедува подобри услови за изведување на настава и воншколски активности. Имено, Средното училиште Цветан Димов во општина Чаир сега има нова енергетски ефикасна фасада со специфичен визуелен и естетски стил. Фасадата е изработена од алуминиумски панели во боја и соодветна подлога во согласно со најсовремените светски стандарди за ПП заштита, енергетска ефикасност и подобрена термичка и звучна изолација. Покрај овој проект, во нашата општина се работеше на обнова на патната инфраструктура. Во таа насока е и реконструкцијата на булеварот Крсте Мисирков на Битпазар, кој што неодамна заврши. Градежните активности се изведуваа со засилено темпо, булеварот се асфалтираше непрекинато и во вечерните часови, со цел за брзо и рекордно завршување на градежните работи. Реконструкцијата на булеварот Крсте Мисирков е од значење на голем број граѓани, особено за граѓаните на општина Чаир. Подобрувањето на патната инфраструктура е елементарна потреба и во полза на нашето квалитетно движење и подобрување на условите за живот. Заедно со граѓаните, кон реализација на проекти со кои се означени за целото општество. Благодарам.